треба да одзвонуваат во ушите на и на нас како колеги и на представниците на владата за тоа што се случува и за тоа дека не одиме кон подобрување, туку одиме кон тотално оглушување и одиме кон 0% доверба. И овие 4% за брзо време со вакви закони, со вакви постапки на носење на закони и тие 4% ќе испарат и ќе ги снемат. Долги дискусии од по 5-6 сати излагање говори кои што се беспредметни, ајде сите да кажам дека не е цела реформа во правосудниот систем и да поднесеме сите заедно закони, да ги направиме со вклучени експерти и да го реформираме правосудниот систем, ама сите партии да се ги држат на страна рацата од правосудството и да го останат слободно да диша. Не да се реформираме, ама да не е страх да се реформираме, зашто може да има одговорности за некој од нашите. Затоа е ве повикувам за таа цел да навистина направиме законски текстови, да направиме систем кој што ќе функционира, ќе го остави судството како власт, да биде независно од сите. Затоа што ова читање дебати и што кажаат амбасадорите, доста е веќе тоа, да, меѓународната заедница може да не цени не на цени, но на крајот од денот зависи од нас тука што и како ќе направиме. На академија на судија во Митрите за да збориме кои предлози вие сметате дека треба да подобриме академијата. Академијата не се губеда од вчера, академијата функционира вака со години. Овој е сега закон. Да одиме на комисија за политички систем каде што може да се вклучат и експертите, каде што може да се вклучат сите кои што се чинители и кои што се засегнати од овие закони. Зошто и сите закони ги носите на комисија за европски прашања, зборувате дека треба ајде да предходно лошо во 11 години или 10, во 6 години вие половично можевте да го подобрите, доколку имавте вистински издржани законски решенија. Меѓутоа, во 6 години, вие продолжите да го рушите и стигнавте до 4% доверба. И тие 4%, јас мислам дека ви се многу и за брзо ќе испара. Јас многу пати до сега сум рекла дека нас не се случуваше полека ерозија. И мора да се соочиме со тоа. Но почитувам колега, тоа за да го исправиме, за да го спречиме и да го исправиме и да оди на вистинскиот пат, не можеме со овакво однесување. Да ве подсетам кога прв пат беше закона за академија суди и јавни обвинители влезен во редовна постапка во собранието, па што све не направивте за да го блокирате?